Никол Ферт веќе има убава предност од еден меч и доколку гостиварчаните го решат овој дуел во своја полза, ќе играат во финалето со екипата на Работнички, која го совлада Житовардар со 105-70. Да подсетам дека овде МЗТ Скопје имаше два тешки надпревари со Никол Ферт, ги загуби во продолженијата од 5 минути. Првиот надпревар 74-71, во регуларното време беше 65-65. Вториот меч 87-76, во регуларното време беше 68-68. Тоа покажува дека и оваа средба може да донесе голема неизвестност. Еве ги видовте кошеркарите на МЗТ Скопје, кои што се поздравија, и во нивната екипа е Тодор Гечевски, кој што доне одамна играше за Никол Ферт. Екипата на Никол Ферт ќе настапи со својот стандарден состав, а тоа значи со број 4 Ѓорги Князев, со број 5 Дејан Јефтич, 6 Гоце Андревски, 7 Марјан Илиевски, 8 Слободан Петровски, 9 Мирче Петрески, 10 Будимир Јолович, 11 Михаил Мишлинов, 12 Александар Сопковски, 13 Перо Блажевски, 14 Милан Сотировски, 15 Јосип Сичич. Тренер на екипата Јордан Чудавитков. Од друга страна, МЗТ Скопје 2000-та ќе игра со овие кошаркари. Број 4 Ѓорѓе Војновиќ, број 5 Ристе Стефанов, број 6 Тарко Станимировиќ, 7 Златко Гоцевски, 8 Дејвид Денијелс, 9 Тони Грнчаров, 10 Стојан Маџунков, 11 Тодор Гечевски, 12 Марјан Србиновски, 13 Срѓан Станковиќ, 14 Дејан Димов, 15 Лоренцо Ор. Шеф на стручниот штаб Марин Докузевски и тренерот на екипата Александар Тодоров. Судиската двојка што ќе го води овој меч, Марјан Стојовски и Данчо Ивановски од Скопје, делегат на оваа средба е Љубомир Фишич, исто така од Скопје. Евентуалната мајсторка, доколку би победила екипата на МЗТ, би се играла на 22 април. А во случај се да биде завршено денеска, доколку победи Никол Ферт, тогаш веднаш го обезбедува финалето, ќе игра со Работнички. Првиот финален надпревар би се играл на 3 мај. Финалето ќе се игра во 3 добиени меча. Знаете дека се игра по новите правила, новиот шампионат така течеше, ќе се игра 4 пати по 10 минути. Полувремето, паузата трае 15 минути. Меѓу првите две четвртини, паузата е 2 минути. Што се однесува до силината на домашната екипа Никол Ферт, тие има сериозни тренинзи со полни интензитет во ова иста сала, и тоа во еден подолг период. А од друга страна, екипата на МЗТ Скопје влегува со верување во своите сили, дека она што има пропуштено во шампионатот можат да го надоместат овде во овие 40 минути игра. Задачата е тешка, пред себе ќе го имаат актуелниот шампион и освојувачот на купот, значи состав кој што веќе ги провери своите сили во предходните настапи, и јасно, се она што го освои беше апсолутно заслужено. Меѓутоа, Никол Ферт исто така
свесно влегува во една средба во која противникот може да изненади. Она што ќе биде важно, тоа е борбата под кошевите на центарските позиции, каде што МЗТ Скопје има предност, меѓутоа посилна страна на противникот е пак добра организација во играта, посилни бековски позиции. Меѓутоа, никогаш не се знае како ќе се одвива над преварот, посебно кога е во прашање решавачкиот, тука се дава максимум, а сигурно дека и едната и другата екипа имаат таков квалитет. Што би било и ново во македонската кошарка во наредниот период, често се нудат промени, понудена е промена и во NBA лигата за укинување на зонската одбрана. Предходно имаше уште многу други нови идеи прифатени и во нашата македонска кошарка, а сега од ФИБА доаѓа уште една идеја која се однесува на либерализација во кошарката, што значи отворање на можност, отворање на границите да се зголеми бројот на кошаркари од странство. И за таа идеја, дали ќе биде промовирана или не, ќе решава стручно-техничкиот и организацијски совет на Кошаркарскиот сојуз на Македонија. Тоа е за сега само размислување или еден предлог кој треба да биде доставен до управниот одбор на нашата кошаркарска асоциација и во наредната сезона секој од тимовите ќе може да ангажира дури 6 странски кошаркари. Колку ќе се добие на квалитетот, тоа останува во пракса да се провери, во секој случај ќе се зголеми конкуренцијата, а на тој начин и нашите најдобри кошаркари ќе добијат силна конкуренција од странство. Почетокот доцни, веќе повеќе од 5 минути, предходно дојде до двобој на навивачите. МЗТ Скопје има подршка од трибините, меѓутоа во еден момент имаше и претемпераментни реагирања, а од друга страна екипата на Никол Ферт ќе има исто така голема подршка од трибините, со желба во овој надпревар да ги расчисти сите дилеми. Реков, Никол Ферт со победата веднаш би овозможил играње во финалето од нашиот кошаркарски плейоф, а од друга страна МЗТ Скопје е, доколку победи, ја обезбеди играње на мајсторка на 22 април. Почеток на средбата и до топката дојдоа кошаркарите на МЗТ Скопје. Денијелс, Гечевски, пред него Блажевски. Тука имаше чекори, топката е досудена за Никол Ферк. Првиот напад што го имаат кошаркарите на Никол Ферк. Сичич, Нишунов, пред него Гечевски. Князев, Сичич, блокиран беше од Ор. И топката е досудена за кошаркарите на МЗТ Скопје. Денијелс. На него излезе Князев. И првите поени за екипата на МЗТ, што ги постигна Маријан Србиновски. 2-0 води МЗТ Скопје. Шанса имаше да израни Блажевски, не успеало тоа. Ѓорѓе Војновиќ. Ор. Лоренцо Ор, 4-0 води МЗТ.
Лоренцо Олор подели много комплименти за екипата на Никол Ферт. Вери дека се работи за одличен состав, но верува дека и мъзът ќе има сили во овој меч да обезбеди мајсторка. Направена е лична грешка со број 5 Дејан Јефтич. Предност од 4 поени за екипата на МЗТ. Ѓорѓе Војнович. 5-0 води МЗТ. И шестиот поен. Предност од 6 поени за гостите од Скопје. Стичич. Првите поени на Јосип Стичич. 2-6. Војнович. Гаѓаше за тројка, не беше прецизен. Блажевски дојде до оваа топка. Обиди од другата страна за тројка, шутираше Јефтич, останува 6-2 за МЗТ. И сега поени на Денијелс. 8-2 води МЗТ. Блажевски. Само го погоди обрачот, останува 8-2. И направена е лична грешка. Прва лична грешка што ја направи Јосип Сичич. Топката е за Војнович. Денијел. На крајот од оној дел од шампионатот, првите две позиции ги обезбедија работнички Никол Ферт. И те стартува од полуфиналето. Жито Вардар не успеа, бидејќи пред себе имаше силен противник, како што е работнички. Доживеа пораз од 105-70. Работнички е првиот финалист. Го чека подобриот од овие дуели меѓу Никол Ферт и МЗТ Скопје. Остануваат 6 минути 40 секунди до крајот на првата четвртина. Предност од 6 поени за екипата на МЗТ Скопје. 8-2. Во овој тајм-аут сигурно дека само со задоволство Марин Докузовски може да констатира дека неговиот тим функционира на најдобар начин, а од друга страна тренерот на екипата на Никол Ферт Јордан Чудавитков ќе бара решенија за противигра. Во кошарката јасно не мора ништо да значи оваа предност на почетокот. Се случуваат големи промени. МЗТ води со 8-2, но кошаркарите на МЗТ се исто така свесни дека Никол Ферт е противник кој што знае да направи пресвет. Лична грешка во напад направи Лоренцо Ор. Во оваа ситуација фаулиран беше Мишунов. Топката е за Никол Ферт. Јефтич. Князев. Лична грешка што ја направи Денијелс. Дејвид Денијелс. Денијелс е инаку свештено лице. Мишунов. Князев. Поени на Князев.
намалување на 4:8. Денијелс, Гечевски, тројка на Гечевски. Единаесет-четири. Неполни 6 минути до крајот на првата четвртина. Предност од 7 поени за екипата на музето Скопје. До сега најголема предност. Блажевски. Мишунов. Нас противната страна. Слободан Дошелјевски. Поентира. И го намалува резултатот на 6:11. Денијелс. Топката е за МЗТ. Ја одби Князев. Денијелс. Во комбинација влезе Србиновски, сега Гечевски. Во рекетот под кошот на Никол Ферт остана да лежи Денијелс. Се работи за прекршот, за непријатен удар и на Денијелс ќе мора да му се даде помош. Резултатот 11-6 за МЗТ Скопје, 5 минути и 9 секунди до крајот на првата четвртина. Реагираат луѓето од стручниот штаб на МЗТ, Марин Допузовски и Александар Тодоров. Прашање е дали Денијелс може да продолжи да игра или ќе се бара соодветна замена. Играе со број 5 Ристе Стефанов. И натаму е 11-6 за МЗТ. Сичич. Блажевски. Нова топка дојде Ѓорѓе Војнович. И сега уште еднаш прецизна рака на Тодор Гечевски. Нови 2 поена, купно 5 за Гечевски, резултатот 13-6 за МЗТ. Лична грешка направи Лоренцо Орни. Мишунов. Јефтич. Сега лична грешка направи Србиновски. Виден е известно и бурно. Почетокот така навеснува. Лична грешка што ја направи Гечевски.
непрецизен от првото слободно фрлање Князев. Второто го искористи, вкупно 3 поени за Князев, што ги постигна до сега. 7-13. Водство на МЗТ. 4 минути до крајот на првата четвртина. Лоренцо Ор. Топката заврши во коша. Вкупно 15 поени за МЗТ. 7 за Никол Ферт. Тоа беше четвртиот поен на Лоренцо Ор. Князев. Лажевски. Сичич. И сега тројка на Сичич. 10-15. Стефан. Лоренцо Ор. Не беше тоа изградена позиција за шут. Топката заврши вон теренот и припаѓа на кошаркарите на МЗТ. Наспротивната страна сега е испразнета трибината, оној дел каде што беа навивачите на МЗТ. Делегат Љубомир Фишич, што се однесува до овие официјални лица, до сега се во најдобар ред, својата задача ја обавуваат на најдобар начин. Продолжува играта, но напад што го имаат кошаркарите на МЗТ. Лоренцо Ор. Фаулираше Мишунов. 2 минути и 43 секунди до крајот на првата четвртина. Ова беше купно четврта лична грешка што ја направи кошаркарите на Никол Фер. Резултатот 10-15. Сега нови поени за екипата на МЗТ. Ги постигна Ор, купно сега 6 и резултатот е 17-10 за МЗТ Скопје. Помалку од 2,5 минути до крајот на првата четвртина. Сичич, односно Јефтич, Мишунов, пред него Гечевски. Е, тука имаше чекори. Така покажува Данчо Ивановски. Нова акција на кошаркарите на МЗТ. Шутираше Стефанов. Тоа беше убаво проигрување од страна на Ор. Меѓутоа, акцијата заврши без поени. Останува 17-10. Лична грешка во напад. Лажевски. Топката е за МЗТ Скопје. Војнович. Ор. Гечевски. Не успеа од крилна позиција, топката е за Князев. Останува 17-10 за МЗТ. И сега поени што ги постигна Мишунов. Тројка, 13-17. 1,5 минута до крајот на првата четвртина.
Dve lične greške ima Mišunov na linijata za slobodni frlanja. Riste Stefanov, golem košarkarski talent, ima 18 godini. Isto ovo ekipata na MZT dojde od Kavadarci, a se sjećavate pred toa na golema košarkarska scena od Kavadarci, isto Stapija i Todor Gečevski i Vrbica Stefanov. Grad sozdaden za košarkarski zvezdi. Sičić, Čekorina Sičić, topkata je sa MZT. Jedna minuta i četiri sekundi do kraja na prvata četvrtina. 13 sprema 18. Izminula poslednata minuta vo prvata četvrtina. Među prvite dve četvrtine je pauza od dve minuti. Ova veška prva lična greška što je napravi Pero Blaševski. Sega vo ekipata na Nikol Pet vo igra vleguva Budimir Jovović, jedan od najiskusnite košarkari. Lorenzo Or. Neuspešen od prvoto slobodno prelanje. Ostanuva 18 prema 13. 19 prema 13. Sedmiot poen na Lorenzo Or. За сега тоа е најефикасниот и во МЗТ и воопшто на паркетот. Јефтич успеа да ја задржи оваа топка. Пред себе го имаше Војновиќ. Тамо се приклучи да блокира и Гечевски. Србиновски. И добро завршена акција. Поени на Србиновски. 21 спрема 13. Уште 15 секунди до крајот на првата четвртина. Топката е кај Сичич. Уште 8 секунди за напад. Сичич сака да поентира. Не успеа во тоа. Војновиќ. И измина времето. Заврши првата четвртина. Резултатот 21 спрема 13 за екипата на МЗТ. Според она што можеше да се види, според сите возбудувања, според се она што се случуваше во салата, овој полуфинален меч меѓу Никол Ферт и МЗТ Скопје ги задоволи гледачите. Добра кошарка, иако ако се дава една целосна оценка за кошарката во нашиот шампионат, мора да се каже дека квалитетот е сконцентриран во три тима, Никол Ферт, Работнички и МЗТ. Другите ги игра оние епизодни улоги во средбите со овие екипи. Понекогаш знаеше да изненади и Жито Вардар. Меѓутоа, од целина гледано и во најмногу надпревари, голема беше разликата, резултатската разлика, тоа значи резултатот го одразува и квалитетот. Така да нешто мора да се стори, да се подигне квалитетот во македонската кошарка, а дали новата иницијатива, новата идеја да можат да играат и шест странски кошаркари во нашите тимови, ќе биде добра или не, останува да се провери во пракса. Почна втората четвртина. Резултатот 21 спрема 13. Предност од 8 поени за екипата на МЗТ Скопје. Фаул врз Лоренцо Ор. Тоа беше прва лична грешка што ја направи Будимир Јоловиќ. Осмиот поен на Ор. 22-13.
23-13. Ukupno 9 poeni za Lorenzo Or. Blaževski. Izleta topka to dobra čut. Vojnović. Srbinovski. Gečevski. Dova topka dojde Jeftić. Šansa za Knjazev. Pojenite važat. I lična greška što je napravi Vojnović. Dopolnitelno slobodno frlanje. 23-15. Ukupno 5 poeni za Đorđe Knjazev. I svega od linijata za slobodni frlanja. Nova šansa da go namali rezultatot. Ne uspeavo to. Riste Stefanov. Izmina jedna minuta od igrata v vtorata četvrtina. Prednost od 8 poeni za ekipata na MZT Skopje. Сега одигра извлекува Лоренцо Ор, во игра влегува Срдјан Станковиќ. Србиновски. Гечевски. Србиновски. Успеа да дојде до оваа топка, во голема борба, во рекетот. И тоа ќе биде мртва топка. 23-15 води МЗТ. Уште 8 минути и 49 секунди остануваат до крајот на втората четвртина. Се изборија за оваа топка кошаркарите на МЗТ Скопје. Војнович. Стефанов. Ове Шобич за тројка. Јолович. Блажевски. Гечевски се лути, направи лична грешка. Останува 23-15, тоа е втора лична грешка што ја направи Гечевски. Јефтич. Лавеше оби за тројка. Стефанов. Србиновски. За кратко е одбиоваа топка и успеа да ја контролира. И на крајот акцијата ја завршува со поен. Дејан Јефтич. Седумнаесет спрема 23. Нови поени на Србиновски. Тоа е тројка, 26-17. Кои се трите работи? Гечевски и сега поентира Гечевски. 28-17. Купно 7 поени за Тодор Гечевски. Блажевски. Првите поени на Перо Блажевски. 19-28. Војнович, Стефанов, Гечевски. Убава комбинација со Станковиќ, меѓу тоа топката се прошета по обрачот. Шанса за Никол Ферт. Јоловиќ. Гаѓаше за тројка, не успеа во тоа. Последен што ја одби топката е Блажевски, така покажува Данчо Ивановски. Останува 28-19. Нешто повеќе од 6 минути до крајот на втората четвртина. Стефанов. Во префрли кошот, топката е за Јефтич.
Двой играе Милан Сотировски. Гефтич. Блажевски. Останува 28-19 за МЗТ. 5,5 минути до крајот на втората четвртина. Борбениот Јоловиќ успеа да ја дофрли топката до своите соиграчи. Сотировски. Сотировски гаѓаше за тројка. И сега лична грешка која направи Блажевски. 28-19, 5 минути и 13 секунди до крајот на втората четвртина. Во овој период од играт по две лични грешки имаат направено и кошаркарите на Никол Ферт и кошаркарите на МЗТ Скопје. Побаран е тајм-аут, во секој случај ќе им користи на тренерите на двете екипи, иако кошаркарите на МЗТ постојано ја одржуваат она разлика создадена во првата четвртина. Впечаток е дека МЗТ овој дел го игра со голема инспирација и со голема желба да оствари победа против големиот противник и на тој начин да овозможи се да се решава во евентуалната мајсторка на 22 април. А реков, финалните надпревари ќе почнат на 3 мај. Измина времето предвидено за тајм-аут. Стручните штабови што има да кажат го рекоа тоа, а сега ќе видиме како практично треба да изгледа на паркетот. Во игра се врати Денијелс, кој што поради повреда известно време беше вон теренот. Денијелс. Стефанов. Лична грешка направи Ристе Стефанов. Фаул врз Слободан Петровски. 4 минути и 48 секунди до крајот на втората четвртина. 28-19. Води МЗТ. Јолович, Петровски. На Петровски излезе Стефанов, Мишунов, Јолович. На паркетот и искусниот состав на Никол Ферт. Сотировски оваа акција заврши со поени. ...28-21. Разлика од 7 поени во полза на МЗТ. Србиновски. Гечевски. Денијелс, Гечевски. И сега позиција за шут, овозможено е тоа са Србиновски, кој што поентира вкупно 9 поени за Марин Србиновски. 31-21. Повтор пат предност од 10 поени за екипата на МЗТ, а во еден момент кошаркарите на МЗТ имаа предност од 11 поени. 3 минути и 51 секунда до крајот на втората четвртина. Ова беше втора лична грешка што ја направи Ристе Стефанов. Петровски, обид за тројка, неуспешен. Станува 31-21. И сега судиите покажуваат дека е направен прекршок. Слободни фрлања за Срдјан Станковиќ. Лична грешка. Што ја направи Мишунов. Денијелс. Гечевски. И сега гаѓаше Јолович. Тројка на Јолович. 31-24.
Шутираше за тројка Сичич. Топката излета од кошот. 2 минути и 40 секунди до крајот на втората четвртина. Стефанов, Гечевски. Стефанов од земена топка. Петровски, пред него беше Данијелс. И Петровски убаво ја заврши ова акција. 31-26. Две минути и 26 секунди до крајот на втората четвртина. Предност од 5 поени за екипата на МЗТ. Во овој дел од втората четвртина, ако кошаркарите на Никол Фет веќе го покажуваат вистинското лице, вистинската сила. И реков, според се она што досега можевме да видиме, може да се сведе од оние навестувања, кои што гарантираат дека ќе гледаме интересна кошарка во текот на целиот меч. И ова скандирање на гледачите покажува дека се задоволни од квалитетот на прикажаната кошарка. Измина времето за тајм-аут. Кошаркарите се враќаат на паркетот да ги одиграат уште овие 2 минути и 26 секунди во втората четвртина. МЗТ води со 31-26. Војнович, пред него Сичич, Денијелс, Војнович. Топката дојде до Јоловиќ. Брзо проигрување со Петровски. Сотировски, Јоловиќ. Топката е за Никол Фет. Последен вон теренот ја исфрли Денијелс. Сичич. Лична грешка направи Денијелс. Резултатот 31-26 за МЗТ. 1 минута и 47 секунди до крајот на втората четвртина. А ова беше втора лична грешка што ја направи Денијелс. На линијата за слободни фрлања Јосип Сичич. 31-27. Купно 7 поени за Јосип Сичич. Денијелс. И сега убаво поентираше Срдјан Станковиќ. Со така наречен коров удар. 33-28. 1 минута и 20 секунди до крајот на втората четвртина. Петровски, Сичич, пред него Денијелс. Сотировски, Сичич. Војнович, Гечевски, Станковиќ. Фаулираше Сотировски. Изминува последната минута во втората четвртина. 33-28 за МЗТ. Втора лична грешка што ја направи Слободан Петровски. Слободни фрлања за Тодор Гечевски. Осмиот поен на Гечевски. Второто слободно фрлување не успеа да го искористи. Останува 34-28. Сичич. Јоловиќ. Обид за тројка. Повторно топката дојде до кошаркарите на Никол Фет. 30 секунди до крајот на втората четвртина. 34-28. Води МЗТ. Сотировски.
Кошаркарите на МЗТ водят на дълг напад, сакат да го изкористят своето време. И сега поентира Мариан Србиновски. 37-28. На той начин завършва първото полувреме. Кошаркари вратина, односно на второто полувреме. Станува 29-37. Предност от 8 поени за МЗТ Скопје. Даниел. Ор, пред него е Мишунов. Ор успеа да се избори за позиција и на атрактивен начин постигна поен. 39-29. Разлика од 10 поени за МЗТ Скопје. Вкупно 11 поени за Лоренц Ор. Лична грешка направи Србиновски. Единствен кошаркар во досегашниот тек, кој што има три лични грешки, е Тодор Гечевски во екипата на МЗТ. Влашевски, Сичич, Влашевски успеа да ја дофрли топката до Мишунов. Сега во акција Сичич. Сепак одбиената топка дојде до Сичич. Јептич. Во игра топката ја врати Гечевски. Ор. Топката е за Никол Ферт. Ја помина она гранична линија, излезе вон теренот, останува 39-29, 8 минути и 25 секунди до крајот на третата четвртина. Влажевски. Князев. Сичич. Князев. Немаше контрола врз оваа топка. Војнович. Ор. Гечевски. Пред него Блажевски. Тука се приклучи Мишунов. И Гечевски немаше добар преглед. Немаше можност непречено да шутира кон кошот. 39-29 са МЗТ Скопје, 7 минути 42 секунди до крајот на третата четвртина. Мишунов, Сичич, Јефтич, одличен во првото полувреме, сега не успеа да поентира, под кошот се најде и Мишунов, лична грешка направи Војнович. Трета лична грешка што ја направи Ѓорѓе Војнович. По три лични грешки во екипата на МЗТ имаат Војнович, Денијелс и Гечевски. Две лични грешки има Христе Стефанов, исто делични грешки има и Лоренцо. Сигурен од првото слободно фрлање, Михаил Мишунов. Останува 39-30. Денијелс.
Srbinovski. Or, pred nego beše Nišunov i od teška pozicija Or uspeja da ga pogodi košom. Ukupno 13 to je. 41, 32, a brzo vratija košarkarike na Nikol Fert preko Blaževski. Vojnović. Or. Daniels. Prednost od 9 poeni za ekipata na MZT. 41-32. 6 minuti i 24 sekundi do kraja od na tretata četvrtina. Lična greška što je napravi Mišunov. Završe lična greška u napad, topka Tesega za Vojnović. Fouliraše Sičić. Daniels. Pred nego je Knjaziv. Gečevski. Novo obit na Or. Gečevski. I sega Gečevski siguran. Kupno 11 pojeni za Todor Gečevski. 43-32. Povtor pat. Prednost od 11 pojeni za ekipa a sega pojentiraše Blaževski. Kupno 6 pojeni. Namaluvanje na rezultatu 43-34. Vodimo ZT. Srbinovski. Or. Gečevski. Trojka na Gečevski. Četirijeset i šest, 34. Svega razlika od 12 poeni do svega najgolema razlika. Četiri minuti i 59 sekundi do kraja na tretata četvrtina, a četvrta lična greška što je napravi Todor Gečevski. I svega, to je hendikep i za nego, jasno, i za ekipata na MZT, videći Gečevski na centarskata pozicija igra ključna uloga, do svega postigna 14 poeni, najefikasen nivo svoja ta ekipa. Poen pomalku postigna Lorenzo Or, 13. Na linijata za slobodni frlanja Blaževski. Siguran od prvo to slobodno frlanje, sedmi od poen na Blaževski. 46-35, siguran i od второто слободно фрлање. Разлика од 10 поени за екипата на МЗТ, 36 према 46. В овој дуел со Сичић, Vojnović se žali na povreda. Nekoliko šerkarite na dve te ekipi pokazuva golema borbenost, golema želba da se dojde do pobeda. To šerkarite na Nikol Fert da obezbeda finale to ušte pred svojite gledači ovde u sportskata sala Mladost Drugostivar. A ako šerkarite na MZT Skopje, so pobeda obezbeduva majstorka koja bi se igrala u nedelju na 22. april. I to je u sportskata sala Jane Sandanski u Skopje.
Войнович останува на 3 поени. 47-36 и сега во оваа акција уваво поентираше Евтич. Дејан Евтич. Купно 6 поени. Денијелс. Уште еднаш фаулираше Сичич. Тоа беше намерно фаулирање. 47-38. Разлика од 9 поени за екипата на МЗТ. 4 минути 28 секунди до крајот на третата четвртина. 4 лични грешки во екипата на Никол Ферт има и Михаил Мишунов. Лоренцор, Србиновски, одличен техничар, прецизен, 49-38. И по четврти пат разлика од 11 поени за екипата на МЗТ. Денијелс. Станковиќ. Пред него беше Јоловиќ. Не му дозволи на Станковиќ да создаде сигурна позиција за шут, иако Станковиќ ја упади топката кон кошот. Меѓутоа, тоа беше доволно да заврши крај обрачот. Јоловиќ. Сичич. И одбиената топка од обрачот дојде до Денијелс. 49-38. Води МЗТ. Денијелс. Гаѓаше за тројка, не успеа, тоа не беше изградена позиција. Јефтич. Под кошот на МЗТ фаулираше Станковиќ. Во акција беше Јефтич. Тоа е прва лична грешка на центарот на МЗТ Срѓан Станковиќ. Три минути до крајот на третата четвртина. 49-39. Нова можност за Евтич. Останува на 7 поени. 49-39, разлика од 10 поени за екипата на МЗТ. Денијелс. Војновиќ. Шутираше Јоловиќ, не успеа за тројка, Денијелс. МЗТ вечерва во Гостивар игра одлично. Па и на бековските позиции, а што се однесува до центрите, тука МЗТ има доминација. Блажевски поени на Блажевски. Купно 10. 49-41. 2 минути до крајот на третата четвртина. Денијелс, Лоренцо Ор. Тој постојано води борба со Блажевски, претходно со Мишунов. Топката сега дојде до Князев. Проигрување со Јефтич. Купно 9 поени за Дејан Јефтич. 49-43. 1 минута и 43 секунди до крајот на третата четвртина.
Сега разликата е намалена на 6 поени. МЗТ имаше разлика и от 11 поени, а и гледачите во спортската сала Младост во Гостивар, како да ја почувствува шансата на својата екипа, дека може да го загрози водството на МЗТ. МЗТ одлично одигра во првите две четвртини. Јасно и во третата, во целина, добра кошарка. А сега по овој тајм-аут и тренерот на Никол Ферт, Јорданчо Давидков, веќе настојува да ги прераспредели улогите, да изврши корекција во играта. 49-43 води МЗТ. Топката е за Денијелс. Станковиќ, Војновиќ, фаулираше Петровски. Тоа е трета лична грешка што ја направи Слободан Петровски. Ѓорѓе Војновиќ не успеа да го искористи првото слободно фрлање. И втора. Останува 49-43. Јоловиќ. Јазев. Фолираше Срдјан Станковиќ. Една минута и 7 секунди до крајот на третата четвртина. Тоа е втора лична грешка што ја направи Станковиќ. На линијата за слободни фрлања, Ѓорги Князев. На првото полувреме постигна 5 поена. Тоа е една тројка. Шестиот поен на Князев. 49-44. И топката излета од обрат. Денијелс. Станковиќ. Ристе Стефанов. Топката е за Никол Ферт. Изминува последната минута во третата четвртина. Сега работите одат онака, како што посекуваат кошаркарите на Никол Ферт. Ја подобрија играта во третата четвртина. Не успеа во овој обица тројка. Уште 30 секунди до крајот на третата четвртина. Денијелс им покажува на своите соиграчи дека ќе држи топката, дека ќе оди на долг напад и во последните минути, во последните секунди од третата четвртина ќе упата топката кон кошот. Шутираше Ор. Остануваат уште 12 секунди. Резултатот 49-44 за МЗТ. До сега по 4 лични грешки има во екипата на МЗТ Тодор Гечевски, а во екипата на Никол Ферт Мишунов. Со Гечевски екипата на МЗТ функционираше многу подобро. Гечевски доминираше под кошот на противникот. Одличен беше и во одбрана. А постигна 14 поени. Изброј поени до сега постигна и Маријан Сабиновски. 13 поени Лоренцо Орн. Најефикасен во екипата на Никол Ферт е Блажевски со 10 поени. Гефтич постигна 9.
Уште 12 секунди, па ќе заврши третата четвртина во овој полуфинален надпревар меѓу кошаркарите на Никол Ферт и МЗК Скопје. Никол Ферт има предност од една победа. И тоа е крај на третата четвртина. Купниот резултат 44-49. Тоа значи во третата четвртина екипата на МЗТ постигна 12 поени, а екипата на Никол Ферт 16. И сега едно подсетување. Во првата четвртина беше 21-13 за МЗТ. Во втората 16-15 исто така за МЗТ. А во третата четвртина 16-12 за екипата на Никол Ферт. И тука е онаа причина. Тука е направена она разлика, намалување на разликата, резултатот 49-44 за МЗТ. И натаму предност од 5 поени за кошаркарите од Скопје. Последните два првенства на превари во ова иста сала беа завршени со победа на Никол Ферт, меѓутоа по продолжение од 5 минути, во првиот надпревар 74-71, во регуларното време беше 65-65, во вториот надпревар 87-76, во регуларното време 68-68. Кошаркарите на Никол Ферт остварија победа и во Скопје против МЗТ, доживеа еден пораз, но во сите тие пресметки во плейофот кошаркарите на Никол Ферт против МЗТ влегуваат со предност од една победа. Доколку во овој меч Никол Ферт оствари победа, тогаш финалето ќе го игра со работнички. А доколку победат кошаркарите на МЗТ, тогаш ќе овозможат на нивните гледачи во спортската сала Јане Сандански на 22 април да ги бодрат во мајсторката и да се обидат тие да го играат финалето. За сега тешко е да се прогнозира како ќе се одвиваат настаните и како се ова ќе заврши. Останува 49-44 за МЗТ. Се игра последната четвртина. Фаулираше Србиновски. Трибините за домашната екипа. Фаул под својот кош направи Голович. Поените не важат. Тоа е четврта лична грешка на Будимир Јовович. Четири лични грешки во екипата на Никол Ферт има и Мишунов, а во екипата на МЗТ Гечевски. Србиновски. Гечевски. Прекршок направи Јефтич. Тоа е втора лична грешка што ја направи Јефтич. Лоренцо Ор.
От вторият обид успя да я смести топката в кошът. Купно 15 поени за Лоренцо Ор. И сега Ор е най-ефикасният кошаркар на паркета. 51-47 води мъзета. Се отбраниха кошаркарите на мъзета в акция Даниелс. Пред него е Князев. Даниелс, Гечевски, Войнович. Даниелс, Ор. Топката е за Николсон. 7 минути и 32 секунди до краят на овој меч. 51-47 са екипата на МЗТ. Князев. Тройка на Князев. 51-50. Трета тройка на Князев. Купно 12 поени. Сега разликата е минимална. Предност от един поен за МЗТ. Лоренцо Ор. Лична грешка направи Перо Блажевски. То е трета лична грешка. 50-51. Сега има причина за тайм-аут тренерът на МЗТ Скопје. И Марин Докузовски, и Александър Тодоров. Сега вече са поинаки реакции в однос на своите кошаркари, кои што беа по-успешни во првите две четвртини, тоа значи во првото полувреме. Во третата четвртина Никол Ферт оствари разлика от 16-12. Моментот кога нито едната, нито другата екипа не се откажува от можността да дойде до она што го посакува, да се избори за пласман во финалето. Кошаркарите на Никол Ферт со победа веднаш овозможуваат да играат соработнички, а кошаркарите на МЗТ ја бараат својата шанса доколку триумфираат да обезбедат мајсторка која ќе решава која од овие две екипи ќе биде партнер на работничко. Финалните средби ќе почнат на 3 мај. Ќе се игра во 3 добиени мечи. 6 минути 46 секунди. Толку ќе трае и оваа неизвестност. Доколку јасно не дојде и до оние нови возбудувања, до продолженија. Коен на Лоренцо Ор. 52-50 за МЗТ. Купно 16 коени за Лоренцо Ор. Блажевски. На продадена топка нападјат кошаркарите на МЗТ. Гечевски, пред него беше Блажевски, поени на Гечевски. 16 поени. Се израмни по ефикасноста со Ор.
Мора да се каже дека Гечевски, она превага во овој меч, кога тој беше во игра, а МЗТ имаше голема сигурност. Известно време проведено од клубата поради 4 лични грешки, но сепак сега Гечевски мораше да го врати во игра. Со поените на Јефтич и Никол Фертич. Повторно го намали резултатот 54-52. Предност од 2 поена за МЗТ. Одбиената топка дојде до Ор. Гечевски. Останува 54-52. Те екипи вложуваат големи сили да дојдат до таа посакувана и многу значајна победа. Поради тоа е и голем влогот во овој меч. Уште 4 и пол минути до крајот. Сичич. Князев. Кошаркарите на Никол Ферт сега играат дисциплинирано, а Гечевски ја прави петата лична грешка. Дали е овај клучниот момент во оваа средба? 54-52 за екипата на МЗТ, меѓутоа не, Србиновски ја направи оваа лична грешка и тоа е трета лична грешка. Се е сега разјаснето. И крај името на Србиновски е запишана ова лична грешка. Гечевски останува во игра. Србиновски е исто еден од оние кои што дадоа голем придонес во овој меч за екипата на МЗТ. Србиновски постигна 14 поени, а неков најефикасни се Гечевски и Ор со по 16 поени. Тука е и собрана таа разлика, која сега изнесува 54-52 за МЗТ, 4 минути и 22 секунди до крајот на оваа средба. Возбудување и неизвестност со таков печаток сега продолжуваат и кошаркарите на Никол Ферт и МЗТ Скопје. Јасно, ова средба веќе со големо очекување ја следат гледачите, а еве, видовте, 4 минути 22 секунди до крајот на овој драматичен меч. На линијата за слободни фрлања, Михаил Мишунов. Не успеа да го искористи првото слободно фрлање. Купно 6 поени за Мишунов. Повтор пат разлика од 1 поен за екипата на МЗТ. Или подобро речено, повтор пат кошаркарите на Никол Ферт ја намалија разликата на само 1 поен, а сега од тешка позиција Ор во погоди кошот и тоа се купно 18 поени за Лоренцо Ор. 56-53. Поени на Мишунов. 56-50. 4 минути до краја. Купно 8 поени за Мишунов. Лоренцор. Стефанов шутираше за тројка, не успеа. Топката дојде до Мишунов. 3,5 минути до краја. 56-55 за МЗТ. А од овој напад кошаркарите на Никол Ферт имаат можност по прв пат да дојдат во водство. Блажевски, Јефтич, излета топката од обрачот. Јефтич гаждаше за тројка, останува 56-55. Сичич, Блажевски. И Блажевски не успеа, Ор под својот кош. Србиновски. Големи возбудувања и гледачите се нанозе.
помалку од 3 минути до крајот, 56-55 за екипата на МЗТ. Србиновски. Направена е лична грешка. Втора лична грешка што ја направи Ѓорѓи Князев. ...56-55 за МЗТ на линијата за слободни фрлања Србиновски. 15-тиот поен на Маријан Србиновски. Сигурен и од второто слободно фрлање. Вкупно 16 поени за Србиновски. Исто толку постигна Гечевски. 58-55 за МЗТ против Никол Ферб. Најефикасен е Лоренцо Ор со 18 поени. Топката е за МЗТ. Во овие моменти, како да се постабилни кошаркарите на МЗТ, видејќи нема што да загубат, можат многу да добијат, сега за тројка шутираше Војновиќ. Не успеа, останува 58-55, предност од 3 поени за екипата на МЗТ. Овој обид на Блажевски, овој удар го блокираше Гечевски. Клучниот играч во овој меч. А сега фаулираше Лоренцо Ор. Еден неспортски испад, фаул врз Мишунов. Една минута и 46 секунди до крајот. Во овој меч за МЗТ нема поправен, освен победа која им овозможува да ја играат евентуалната мајсторка. А што се однесува до екипата на Никол Ферб, со ова разлика од 58-55 за МЗТ, се уште очекуваат дека во преостанатите 1 минута и 46 секунди можат да ја бараат својата шанса да остварат победа и да влезат во финалето. Реков, работнички беше поуспешен од Шито Вардар со 105-70 и го чека подобриот во овие двобои меѓу Никол Ферб и МЗТ Скопје. Последните две првенствени средби во оваа сала беа решавани во продолженијата од 5 минути, а моментниот резултат 1 минута и 46 секунди до крајот е 58-55 за екипата на МЗТ. На линијата за слободни фрлања Мишунов. Мишунов не успеа да ги искористи предходните две слободни фрлања, еве сега во оваа можност, нова можност, него искористи првото слободно фрлање. 58-56. Купно 9 поени за Мишунов. Топката е за Сичич. За тројка гаѓаше Блажевски. Топката се одби од обрачот, дојде до Ристе Стефанов. Војновиќ. Ор. Ристе Стефанов. И тројка на Ристе Стефанов. Лична грешка направи Војновиќ. 61-56, 1 минута и 14 секунди до крајот. Со ова тројка, Ристе Стефанов успеа да создаде разлика за својата екипа, која сега изнесува 5 поени и еве нова можност за кошаркарите на МЗТ. Неков тие делуваа во последнава четвртина некако постабилно на психички план.
I sega novi poeni na Lorenzo, ukupno 20 poeni. Во главна улога вечерва во гостивар се Лоренцо Ор, Тодор Гечевски, Марјан Србиновски и сега акција во која поентираше Мишунов, купно 11 поени, резултатот е 63-58. 32 секунди до крајот. Сите на нозе го чекаат крајот на овој меч. Кошаркарите на МЗТ Скопје, тамо пред својата клупа, веќе го слават овој триумф, односно можноста, дека ќе играат мајсторка пред своите гледачи на 22 април, значи недела. А еве, овој меч привлече големо интересирање и го следат и уште многу други, кои што се директно врзани со кошарката во нејзиниот стручен дел. Стручниот штаб на МЗТ Скопје, Докузовски и Тодоров се консултираат со своите кошаркари и јасно ги дадоа последните совети како да се одиграат овие преостанати 32 секунди. Во кои што имаат предност од 5 поени, МЗТ води со 63-58, сега 64-58. 65-58. Купно 5 поени за Војнович. Блажевски, Јефтич, и сега лична грешка прави Гечевски. Тоа е пета лична грешка. Но честитки за Гечевски. Му честитаат и неговите соиграчи. Гечевски под двата коша се бореше лавовски. Беше и ефикасен. Постигна 16 поени во овој меч. А во овој момент МЗТ води со 65-59. Сигурен од првото фрлање, слободно фрлање Јефтич, не успеа од второто. Останува 65-59. Купно 12 поени за Јефтич. Разлика од 6 поени за екипата на МЗТ. 21 секунда до крајот. Сега веќе и кошаркарите на Никол Ферт како да се помирија со ова резултатска состојба. Јасно, и тие ќе дојдат во Скопје, во спортската сала Јане Сандански, недела, со надеж дека во мајсторката ќе ги остварат своите желби. 66-59. Се прават тактички литни грешки, топката е за МЗТ Стефанов, нови поени на младиот Ристе Стефанов. 68-59. Повторно сега под својот кош во главна улога Ристе Стефанов и се чека да изминат овие последни моменти. Топката кон кошот ја упати Лоренцо Ор и крај на овој меч. 68-59. Победа на екипата на МЗТ. Во последната четвртина сепак кошаркарите на МЗТ успеа да одржат својата предност, своето постојано водство. Два пати кошаркарите на Никол Ферт се доближија на разлика од еден поен, меѓутоа во тие клучни моменти сепак кошаркарите на МЗТ смогна сили да го добијат овој меч и така да овозможат да ја играат мајсторката со Никол Ферт на 22 април во Скопје. Почитувани гледачи, пријатно.